издание на вестите на програмата на КТВ. Добро вечер, почитувани гледачи. Денеска во Обштина Некотино се одржа работилница за подизајнирање на кампањата за вработување на 5 најдобри студенти од Вардарскиот Плански регион во компанији во регионот. Во организација на Центарот за развој на Вардарски Плански регион, денеска во големата сала на Обштина Неготино се одржа работилница за кодизајнирање на кампањата за вработување на 5 најдобри студенти од Вардарски Плански регион во компанија од регионот. Проектот кампања за вработување на 5 најдобри студенти од Вардарски Плански регион во предпријатијата на регионот е во рамки на проектот на мрежата за инклузивен развој на Вардарски Плански регион, а е финансиран од програмата за развој на Обединетите нации UNDP со во висина од околу 340 000 денари. Но оваа работилница во уведно обраќање имаше раководителот на Центарот за развој на Вардарски Плански регион Марко Колев и Илмија Сандаути, специјалист за меѓуопштинска соработка на UNDP во секторот за добро управување. Целта на оваа работилница е да се дизајнира кампања за вработување на успешни студенти од Вардарски Плански регион во предпријатија од регионот, како и нивно запознавање со компаниите од регионот. Бенефитите од оваа кампања се очекува да ги чувствуваат невработените лица, односно студенти кои во последните 5 години постигнале врвни резултати во студирањето, а се заинтересирани за вработување во приватните предпријатија од регионот, образовниот систем, агенцијата за вработување и општините. Исто така беа презентирани и активни програми и мерки за вработување на млади и невработени лица, како и презентација на искуството на општина Гергелија во кодизајнирање и имплементација на социјалната маркетинг кампања. Пламени јазици го проголтаа домот на велешкото семејство Давчевски. Брзата реакција на соседите спречиле поголема трагедија. До темел изгоре куќата на велешкото семејство Давчевски. Пожарот кој избугнал од покривот целосно го уништи домот на Велибор Ленче и нивните 4 малолетни ќерки. Трагедијата се случи во саботата предпладне. Брзата реакција на соседите спречиле поголема трагедија. Четирите деца на Велибор и Ленче дома биле сами. Бев прв повикан кога почна да гори куќата, флеговме внатре. Првата соба десно почна да гори, горе таванот беше цел со пламен. А децата спиеа во кујната. Прво што направивме, ги извадивме децата. Дојдовме тука, повикавме пожарна, додека повикавме пожарна, таванот цел почна да гори. Од трската, цел таван почна да гори. Потоа земавме црева од тука, од сите комши донесоа да трча. Пуштивме, но не можевме ништо додека дое пожарната. Гасевме под напон, струјата не беше исклучена и пожарната исто кога дојде и они гасеа под напон. После изби на бандера почна да прави спој, па дојдоа од Евана и исклучија. Беше више многу касно, изгоре цел таван беше више запален. Ако не реагирале во рок од 5 минути, или ќе се загушија, или ќе останеме на тврди изгоре живи. Давчевски молат за помош, огнот проголтал се што имаат. Куќата ми изгоре, нема кај да одам, не да гледате кои услови се, барам помош, кој шо може да ми помогне. Локалната и централната власт ветија помош за семејството. Министерството за труд и социјала ќе исплати 30 000 денари, а ќе обезбеди мебел и бела техника преку проектот Топол дом. Финансиска помош ќе следува и од општината. Освен советот, пари ќе донира и градоначалникот. Јавното комунално предпријатие Дервен ќе работи на расчистување на опожарениот дом. Апелирам до сите граѓани на Велес и пошироко секако, сите оние кои што можат да си дозволат да помогнат на ново семејство, да го направат тоа без задршка. Значи, некој може да помогне со храна, заради тоа што све е изгорено, некој може да помогне со намештај, некој може да помогне со градежен материјал, ќе треба куќата практично 30% ќе остане од тоа што е. Ние ги видовме внатре и зидовите се оштетени. Ќе преземеме обврска, ние да ги сконтактираме позначајните стопански субјекти во градот, да ги информираме за состојбата и да ги замолиме, ако имаат можности, капацитет и желба, да помогнат. Во согласност со праксата за работа на Обштина Велес и Советот на Обштината, секогаш кога има вакви немили настани, излегуваме во пресред согласно можностите и буџетските средства на Обштина Велес, издвојувајќи средства и од буџетот на Советот на Обштина Велес, но и градоначалникот од својата сметка. Советот на Обштината својата седница ќе ја одржи на 13-ти, првата наредна седница ќе ја одржи на 13-ти месецов, така да уште на таа седница веднаш ќе предложам точка на дневен ред
со која ќе се издвојат известна сума финансиски средства. Во акцијата за помош на семејството Давчевски ќе се вклучи и Врдарскиот плански регион. Ќе побара и фирмите да учествуваат во поправката на куќата и обезбедување на услови за живот во семејството Давчевски. 650 лица примиле вакцина против сезонски грип во Лукавадеци. Ке се вакцинира се додека има интерес, велат од Центарот за јавно здравје. И годинава пред почетокот на сезоната на грип, кавадарчани пројавија голем интерес да се заштитат од грип. Веќе една недела се спроведува имунизација во Центарот за јавно здравје Кавадарци и оттаму информациите говорат дека заклучно со денешниот ден се вакцинирани 650 лица. Најголем интерес за вакцинација покажа лицата постари од 65 години, потоа следуваат хронично болните, па останатите граѓани кои се изложени на чести контакти поради своите работни обврски. Годинава имаме на располагање 720 дози, од кои веќе 650 се потрошени. Имаме нарачено дополнително уште 50 дози, рече доктор Ристо Јовановски, епидемиолог од Центарот за јавно здравје Кавадарци. Тој нагласува дека вакцинација ќе се врши се додека има интерес и дека за сите заинтересирани ќе има вакцини. Имунизација може да се врши 2 до 3 недели пред почетокот на сезоната на грип. Четиристотини 34 лека се продаваат по намалена цена. Ова е шесто поред намалување на малопродажната цена на лековите. Државата ги намали малопродажните цени на 434 лека, од кои дел се од болничката листа лекови, а дел се издаваат на рецепт во аптеките. Ова е шесто поред намалување на цените на лековите, со кое се опфатени малопродажни цени на 228 генерички лекови и 206 иновативни лекови и оригинатори. Со намалувањето на цените на овие лекови, државата ќе заштеди околу 2,6 милиони евра на годишно ниво. Купната заштеда кај генерички лекови на годишно ниво изнесува 52.629.012 денари или 856.000 евра, додека кај оригинатори и иновативни лекови изнесува 110.011.681 денар или 1,7 милиони евра, истакна министерот за здравство Никола Тодоров. Просечното намалување на малопродажните цени на генеричките лекови изнесува 12, а кај оригинатори 11,4%. Најголем процентуално намалување на максималната цена има кај инјекциите дексаметазон, односно 74,58%, кај антивирусниот лек ацикловир намалувањето е 71,10%, додека кај паклитакселот, лекот за карцином, поевтинете за 67,15%. Максималната намалена цена кај оригинаторите е 43,3%, кај таксотер, лек за разни видови карциноми, 38,4%, кај флудара, препарат за хематолошки карциноми и 36,7%, кај антивирусниот лек Копегус. Најголемо намалување на малопродажната цена се јавува кај цефиксим, антибиотик сируп од 100 милиграми во 5 милилитри, со разлика во цена од 36,8%, односно старата малопродажна цена била 962,5 денари, а новата изнесува 615, што ќе овозможи годишна заштеда од околу 87.000 евра. Кај зитрон таблетите, кои се лек против повраќање и најчесто се даваат по хемотерапија, со разлика во цена од 48,37%. Старата малопродажна цена била 1131 денар, а новата изнесува 584 денари, што ќе овозможи годишна заштеда од над 27.640 евра, истакна министерот Тодоров. Од понок пониски цени на бензините и дизелот. Регулаторната комисија за енергетика денеска одлучи од полног да се намалат цените на нафтените деривати, па така малопродажните цени на Евросупер БС95 и Евросупер БС98 се намалуваат за 1 денар, а дизелот поевтинува за половина денар. Од полног новите цени на Евросупер БС изнесуваат 73 денари за литар, додека малопродажната цена на Евросупер БС98 ќе биде 75 денари за литар. Дизелот ќе се точи
значи за 62,5 денари по литар. Новата цена на екстра лесното масло за домакинство се намалува за половина денар и ќе изнесува 51 денар за литар. Малопродажната цена на мазотот М1 се намалува за 1,05 денари за килограм и ќе се продава за 34,8 денари по килограм, соопштија од регулаторната комисија за енергетика. Од денеска започнува исплатата на повисоките плати во јавниот сектор. Административците од денеска ќе почнат да ги добиваат покачените октомвриски плати. Зголемувањето од 4% важи за сите вработени во јавниот сектор. Во зависност од висината на платата, службениците ќе добиваат зголемување на своите плати од 600 до 1600 денари. Така, платата од 15.000 ќе биде поголема за 600 денари, од 24.000 за 960 денари, од 40.000 за 1600 денари. Според домашните експерти, ваквото зголемување на платите значи и поголема мотивација за вработените. Современите трендови докажуваат дека администрацијата е таа која продуцира услуги и дава подобар квалитет на живењето и со самото тоа заслужува подобро место во општеството. Тие велат дека зголемувањето на платите на администрацијата ќе овозможат и подобрување на животниот стандард, а генерално гледано ќе дојди до зголемување на јавната потрошувачка, а со тоа е зголемување на вкупната економија. Последен пат платите во јавниот сектор биле зголемени во 2007 година за 10%. 2008 година за 10%. Тогашниот план на владата беше да се зголемат примањата на службениците за 34% до 2009 година, но тој тренд бил стопиран поради економската криза. Покрај овие зголемувања, од јануари ќе има зголемување на минималната плата, така што работодавачите на своите работници ќе треба да им исплатат плата најмалку од 9590 денари наместо сегашната од 8800 денари, што ќе значи подобрување на животот на вработените, а од септември следната година, 5% покачување ќе добијат и пензионерите, а за исто толку во јуни ќе пораснат и социјалните примања. Дванаесетата редовна седница за в петок ја закажа Советот на Обштина Градско на дневен ред 12 точки со повеќе предлог одлуки, меѓу кои измените во буџетот. Советот на Обштина Градско за в петок ја закажа редовната 12-та седница на дневен ред со 12 точки со повеќе предлог одлуки меѓу кои измените во буџетот. Советниците ќе расправаат по нацрт статутарната одлука за измени на статутот на општината. По предлог одлука ќе биде основан и Советот на млади на Градско, а ќе се дискутира и по одлуката за изменување на одлуката за извршување на буџетот на општината за 2014 година. Во петок на 12-тата седница Советот на Градско ќе разгледува и предлог програмата за изградба, реконструкција, одржување и заштита на општинските патишта и улици за следната 2015 година. На дневен ред и програмата за зимско одржување на локалните патишта и улици на подрачјето на Градско за сезоната 2014-2015 година, а на расправа е ставен и оперативниот план за заштита од снежни наноси и лавини. Советот на Градско ќе ја усвојува и програмата за дезинфекција, дезинсекција и дератизација за следната година, предлог програмата за работа на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите, стратегијата за локален економски развој на Градско и предлог акциониот план за енергетска ефикасност на Градско за 2015-та. На дневен ред се и барањата и поднесоците до Советот, а советниците на крајот ќе имаат и можност за советнички прашања. На хранилиштето за мршојаци на Витачево, освен птици грабливци, се гостати и волци и лисици. За тоа време околните стада со овци се безбедни, што значи со прихранувањето на мршојаците користимаат и околните фармери. Друштвото за заштита на животните Аквила од Кавадрци веќе три децении се ангажира хранилиштето за мршојаци на висрамнината Витачево да биде активно. Во петокот 31 октомври на хранилиштето беше поставена камера со што се овозможи 24-часовно снимање откако претходно беше однесен труп од свиња набавен од свињарската фарма во Сопот. Снимката од камерата покажа дека за време на тоа денонокје хранилиштето го посетиле 26 белог
двоглави мршојаци во три групи во различни временски периоди од денот. Според изјавата на Емануел Лисичанец, два од нив се одбележани во соседна Грција и Србија. Меѓутоа, кога мршојаците ќе го напуштат хранилиштето, камерата забележа присуство на лисици и волк. Се додека волците ја користат храната која ја доставуваме на хранилиштето и сити го напуштаат околните стада, овци се безбедни, што значи од прихранувањето не само мршојаците, туку имаат корист и сточарите, вели Емануел Лисичанец. Во Македонија секоја година има илјадници тони месо од трупови на домашна стока и дивеш по теренот. Оваа година беше карактеристична заради болеста син јазик, а нашите фармери не знае што ќе права со труповите заболените овци, бидејќи не беа во можност сите да ги закопаат во јами. Ако нема мршојаци, волци, лисици, гаврани, тогаш нашите пасишта, ливади, шумите, потоците и излетничките места ќе бидат перманентно загадени. Мршојаците, меѓу кои има многу ретки птици, не штитат од сите овие неволи, коментира председателот на Аквила Томе Лисичанец. Во рамки на вестите и едно сообщение преку кои се повикуваат сите полнолетни жители на местната заедница Клиново да присуствуваат на собирот на граѓани. Собирот ќе се одржи на ден 7.11.2014 година, петок, со почеток од 11 часот во салата на Советот или голема сала на Обштината со следниот дневен ред: предлагање, утврдување и избор на нови членови на Советот на местната заедница Клиново. Собирот на граѓаните е закажан од страна на местната заедница Клиново, Обштина Кавадарци. По трет пат, Советот за превентива против малолетничка деликвенција Кавадарци ја организираше филмската вечер за промоција на кратки филмови работени од 9 земји. Заврши проектот на Советот за превентива против малолетничка деликвенција Кавадарци, кој оваа година во градот на виното привлече 9 земји да работат на тема интеркултурен диалог и толеранција. Се работеше на кратки филмови со кои Советот за превентива против малолетничка деликвенција по трет пат ја организираше филмската вечер. Ѓорги Нанчев од СППМД говори за проектот и филмската вечер. Советот за превентива против малолетничка деликвенција, односно СППМД, со проектот Shoot for the Stars, кој почна на 25 октомври и трае до 2 ноември, каде млади од 9 држави од Италија, Словенија, Хрватска, Босна, Црна Гора, Македонија, Србија, Турција и Бугарија се собраа овде во Кавадарци, работеа на интеркултурен диалог и толеранција. Преку представување преку филм, значи овие млади се собраа овдека во Кавадарци, изработија 4 краткометражни филмови, каде сега по трети пат Советот за превентива против малолетничка деликвенција ја прави филмската вечер за краткометражни аматерски филмови, така да денеска кавадарчани може да ги погледнат филмовите, односно продуктот од целиот тренинг. Значи, овој тренинг е финансиран од Европската младинска фондација, т.е. од Европската младинска фондација, каде по трети пат со поддршка на сумивна поддршка Советот за превентива ја организира оваа филмска вечер. Ја организира оваа филмска вечер, па се надевам дека овој, ајде да кажеме, филмски фестивал на краткометражни филмови ќе прерасне во фестивал и ќе продолжи секоја година да се одржува. Представниците на 9 земји се презадоволни од престојот во Кавадарци и работата со Советот за превентива. Следуваат уште многу заеднички проекти и активности, ветува Нанчев. Три награди за ликовни творби на дечиња од детската градинка Фемо Кулаков и Обштинското основно училиште Гоце Делчев од Неготино на изложбата на детски цртежи, организирана од НЛБ Тутунска банка.
По повод НЛБ месецот на штедење, како поддржувач на уметноста и спортот, НЛБ Тутунска банка организираше изложба на детски цртежи на тема штедење и спорт. По конкуренција од повеќе од 1500 цртежи, а прогласени 20 најдобри, три награди за најдобри цртежи добија и дечињата од детската градинка Фемо Кулаков и основното училиште Гоце Делчев од Неготино. Од клонот Мајски цвет при детската градинка Фемо Кулаков наградени се творбите на Дани Чосева и Дора Кендеровска, додека награда освои Блаже Ивановски, ученик во основното општинско училиште Гоце Делчев од Неготино. Ове активности беа наменети за сите дечиња на возраст од 5 до 15 години во Република Македонија. Инаку цртежите се собираа преку организирани забавно-едукативни посети на повеќе градинки и училишта во Македонија, но и во самите експозитури на банката, а почетокот на активностите за собирање на цртежите беше одзначен со НЛБ ден. Сите цртежи беа разгледани од комисијата составена од реномирани македонски уметници Мирослав Масин и Павле Кузмановски, кои ги издвоија најдобрите цртежи. Покрај наградените цртежи од страна на стручната комисија, награди се доделени на цртежи кои освоија најголем број на гласови преку веб страната на Тутунска банка. Најдобрите цртежи на отварањето на изложбата беа наградени со парична награда и пофалници, а притоа беа доделени благодарници на сите училишта и градинки кои учествуваа во активностите за цртање. Следуваат и неколку информации од спортот, фин индустрија обезбеди третата победа оваа сезона над Карпор Соколи. Кошаркарите на фин индустрија стигнаа до третата победа оваа сезона со резултат 85-76 го совладаа тимот на Карпор Соколи. Дека во ведните три победи не се случајност, гостите покажаа уште во првиот период кој го добија со 13-15, а минималната предност ја држеа се до 3,5 минути до крајот на полувремето, кога Марковски погоди тројка. Во продолжение, Амонс му донесе предност на Фени од 6 поени, кое Пенов и Павловски на брзина го анулираа. Загајович со тројка од 8,5 метри да погоди со звукот на сирената, носејќи му предност на Фени од 3 поени, 37-34. Репризата на воведните две четвртини траеше се до шестата минута од последниот квартал, кога Гајович погоди тројка, за потоа да следат три супер атрактивни забивања кои ја кренаа публиката на нозе, од кои две на Амонс и едно на Кемп, со што Фени стигна до недостижни плюс 12. До крајот избраниците на Малинков одиграа рутински и со 85-76 ја заверија втората победа на домашен терен. Бројот на примени поени кажува дека уште еднаш одигравме добра одбрана. Важиме за нападјачка екипа и секогаш кога ќе го сведиме противникот на 70 на поени, имаме големи шанси да победиме. Сакам да им честитам на моите играчи за победата, но и на гостите и нивниот тренер за одличната игра, рече понатпреварот предводникот на Фени Индустри Лјупчо Малинков. За разлика од тренерот на Фени, предводникот на Карпош Соколи Александар Петрович видно разочаран, причините за поразот ги лоцираше во проблемите со повредите на дел од играчите, но и кај слабиот ефект кај дел од неговите избраници. Амонс со 22 поени беше лидер во победата на Фени, а одличен ефект има и Гајович и Караджовски, кои мечот го завршија со 16, односно 14 поени. Кај гостите Мијајловиќ постигна 26, додека поранешниот играч на Фени Душко Кнежевиќ уфрали 17 поени. Нови 4 медали за джудо клубот Кожувченка. Викендов по пети пат во спортската сала Борис Трајковски во Скопје се одржа меѓународен турнир во джудо Панче Момировски. На турнирот учествуваа 40 на клубови од Македонија, Албанија, Грција, Романија и Турција. Меѓу домашните учесници беше и джудо клубот Кожувченка од Кавадарци со 8 джудисти. Иако клубот настапи ослабен поради повредите на репрезентативците Никола Богевски, Мирослав Трајков, Димитар Колев и Миле Плачков, кои на последниот тренинг заработи скршеница на клучната коска. Сепак успесите не изостанаа, па клубските витрини се збогатија со 4 бронзени медали. Новите бронзи за джудо клубот Кожувчанка ги донесоа Марија Илиевска во категоријата до 28 килограми, Ристенче Јаневска во категоријата над 66 килограми, Сашко Гинев во категоријата до 66 килограми и Пере Тодоровски. И покрај тоа што се работи за силен турнир на кој учествуваа джудисти кои се членови на репрезентациите на своите земји,
земји учесници на европски и светски првенства, меѓу кои и џудистот на Црвена Звезда од Белград, Стефан Мајдов, кој пред 20-тина дена стана светски шампион во јуниорска конкуренција до 81 килограм, тренерот Маријан Колев искажа големо задоволство од постигнатите резултати и најави дека следен предизвик им е меѓународниот турнир кој ќе се одржи на 29-ти овој месец во Приштина. Првата лига за сениорки од третото коло во пинг-понг не дозволи изненадувања. На првата позиција ќе преземи екипата на Крива Паланка, која успеа да ја прекине серијата победи на градба Промет Кавадарци. Се одигра првата лига за сениорки пимпунгарки во трето коло. Градба Промет Кавадарци совладан од Крива Паланка со 5:0. После успешната серија на екипата на Градба Промет, искусната екипа на Крива Паланка не дозволи изненадувања и ја прекина серијата победи на кавадаричките пимпунгарки. Ова беше надпревар кој одлучуваше која од двете екипи на полусезона ќе преземи на првата позиција, вели за КТВ тренерот на Градба Промет Блаже Орда Новски, кој додава дека за кавадаричката екипа ова не треба да биде трагедија, оти тимот е далеко помлад за разлика од екипата на Крива Паланка. Ако се земе во предвид разликата од 8 години помеѓу Марија Јованова и Билјана Младенова, 10 години разлика помеѓу Добринка Сотирова и Дијана Ристовска и 5 години помеѓу Марија Димова и Јанета Станковска, ова е сепак надпревар за почит, бидејќи младите на градба Промет до крај игра професионално со далеку поискусните и постари колешки од Крива Паланка. Несомнено имаме млад, но доста квалитетен и искусен тим, пимпонгар кои ветуваат многу, а јас искрено од нив го очекувам само најдоброто, вели тренерот Ордановски. Следува временска прогноза. Во утринските часови ќе има појава на магла која понекаде ќе се задржи и предпладне. Во текот на денот утре ќе биде претежно сончево со локална облачност, а ќе дува и слаб јужен и југоисточен ветер. Утринската температура ќе се движи од минус 2 до 7, а максималната од 9 до 17 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со програмата на КТВ.